Дами и господа, за мен е удоволствие, че всички вие сте тук, защото с нас, за да можем да спечелим този проект. Казвам 6 месеца, защото бих искала да кажа следното при всички това. Белица е малка и то се вижда кой какво е направил. Но искам специално тук, преди да започна презентацията във връзка с проекта, да благодаря пред всички вас на кмета на общината. Не защото той е кмет на общината ни и трябва да му се прекланяме. Той заслужава нашето уважение, нашия поклон за това, че е рамо до рамо с нас, присъстваше по време на ремонтните дейности. Може би трябва да се спра за това, че когато се срещнахме с нашите партньори и решихме да кандидатстваме по този проект, в първата ни работна среща избрахме следния подход. Да развиваме съществуващата инфраструктура чрез оборудване на културния информационен център в Македонска Каменица и ремонт на сградата на читалището в Белица, използвайки сътрудничеството като утвърден успешен модел и финансиране на интелект програмата за трансгранично сътрудничество. Освен това, съвместно разработихме и управлявахме проекта. Проектните инициативи осигуриха повишаване на туристическия потенциал на региона чрез устойчиво използване на културното наследство. Какво очакваме от всичко това? Очакваме, след като двете сгради бъдат едната оборудвана в културно-информационния център Романса в Македонска Каменица и сградата на читалището бъде ремонтирана в европейски вид, така се я представя и ще бъде, защото по-късно ще ви кажа и за другия проект, който ще се навърши, така се очертават нещата. Надяваме се да привлечем потока към нас, защото знаете, че духовният живот в нашата община се създава именно от читалище Георги Тодоров и читалищата в общината. Така че всеки един турист, който иска да дойде тук, непременно, неминуемо, ще се докосне до нашата дейност. Почитам градоначалник на община Белица, господин Радослав Ревански, уважаеми дами и господа, работени в читалището в Белица. Само да кратко да ви кажам дека проектът реставрация на места с историско-културно значение за чугуване на материално и нематериално и културно наследство в Белица и в Македонска Каменица започва още 22 януари 2016 година, кога беше подписан договор за партнерство по овој проект, а воедно и тогаш се аплицираше по ИПА-2 програмата, првиот повик на ИПА-2 програмата, финансирана од Европската Унија. Значи, новата интелект ИПА програма, прекогранична програма Бугарија-Македонија, е донесена на 5 август 2015 година од страна на Европската комисија и се фокусира на мерките насочени кон облажување на последиците од климатските промени, како и решавање на прашањата поврзани со за заштита на природата и биодиверзитетот, одржливо користење на природните ресурси, управување со ризик на прекограничното ниво. Главниот фокус на програмата е ставен врз заштита на природното и културното наследство во регионот, по која што Полска е и нашиот проект. Значи, проектот реставрација на места со историско и културно значење и зачувување на материјално и нематериално културно наследство во Белица Македонска Каменица е по програмата по приоритетната оска 2, туризам со специфична цел 2.1, подобрување на туристичкиот потенцијал на регионот преку иницијативи за соработка за подобро заштита и одржливо користење на природните и културно наследство во регионот. Вкупниот буџет на проектот, морам да нагласам дека е 367.499,96 евра, од кои само 61.353 евра припаѓаат на КИЦ Романса од Македонска Каменица во Македонија, а 306.147 евра припаѓаат на проектен партнер 2, односно читалиштето Георги Тодоров 1885 од Белица. Време трајањето за имплементација на овој проект е 19 месеци. Тој вкупно се состои од 7 активности, од кои, значи, активност 1 е управување со проекти, активност 2 е информирање и публицитет, која што активност денеска спаѓа во активност број 2, набавка на опрема за КИЦ Романса, за која ќе кажам накратко покасно, реконструкција на зградата на Народното читалиште во Белица, активност 4, активност 5 е надзор на местото на инвестиции, значи градежен надзор, имаме и авторски надзор на дизајнерот на градежот проект во Белица и активност 7 е официалното отворање кога и ќе ги пуштиме двата објекта во употреба. Целните групи за кои се засегнати со овој проект се граѓаните на општина Белица и општина Македонска Каменица, посетителите на културните информативниот центар Романса и
Общинскиот центар Георги Тодоров 1885 од во Белица, работените во Киц Романса и во читалиште, народно читалиште во Белица, како и уметничките и културните групи кои припаѓаат под овие здружения. Резултатите од проектот се обезбедена нова кино и друга мултимедијална опрема. Колешката Маја кажа подетално, значи ќе добиеме ни еден професионален кинопроектор, кој во Македонија ги има околу 3-4 само, значи во Скопје еден, во Битола ќе имаме во Македонска Камерица, плюс добиваме нано скрина за надворешна проекција на плато 3x2, кој може да монтирате било каде, на било кое место може да проектирате филм, може да правите било каква видео презентација на него, ќе добиеме 9 персонални компјутери и 2 лаптопи, преносни компјутери кои ќе бидат за обслужување во Киц Романса. Значи, самиот објект Културно-информативниот центар Романса на Македонска Камерица е реконструиран по проект кој е финансиран по првата програма на ИПА. Значи, техничкиот проект беше финансиран од Европската Унија, Обштината познаени средства од Светска банка за да го реконструира објект кој чинеше околу 600, ако не се лажам, милијади евра. И еве сега со 60.000 евра го доопремуваме со ова мултимедијална опрема за да можеме да ја ставиме истата сала во функција и за кинопроекции, не само за театарски и за концертни сали. Тоа е накратко се од мене. Ви благодарам на очедношка на вашето присуство и се надевам дека ќе се видиме сите заедно на официалното отварање на објектите. Благодарам.